Цивил Медија. Не само дивоградбите, туку целата работа околу Охридското езеро, што се однесува до Цивил, ние ја наблюдуваме таа ситуација. Се разбира дека е дел од нашите трансверзални теми во рамките на целата програма и стратегија на организацијата. Можеме да кажеме дека едноставно не е воопшто чудно што го слушате вие ЕУ амбасадорот господинот Жбогар, кога вели веќе две недели после препораките на УНЕСКО вие немате никакви чекори преземено. Значи, толку е итна работата. Значи, не две недели, 2 часа не требаше да поминат, а веќе да не бидат, требаше да се видат видливи чекори и на локалните и на централните власти за да го заштитат Охридското езеро. Не се работи само за природни убавини и ресурси, се работи токму тоа што и вие го споменавте, се работи за човекови права и слободи. Се работи за тоа дека секој има право да живее во заштитена, во здрава животна средина. Тоа што го направи урбаната мафија со децении наназад во Охрид, тоа предизвика многу сериозно нарушување и на природните, меѓутоа и на човечките ресурси и капацитети. И централната и локалната власт се одговорни веднаш да постапат по препораките, меѓутоа, она што ние би го очекувале е да видиме дури и она што е надвор од препораките, уште поголемо подобрување и промени мора да се направат. Значи, тука мора да проработат институциите, се разбира, законот и санкциите мора да ги видиме како функционираат во дело веднаш, практично веднаш. Цивил Медија.